Nova sim. Não é nova? Koga rečete, ki si ovdje? Od deneska. La Bamba. Čekaj. La Bamba. Stignav, ta? Stignav, me. Dobro si? Dobro. Ova, čerkata? Kukička. Najmala, ta? Najmala to. Ruske, aj, ovdje sedi si tamo. Neka se. Sedi. Ajde da se. Dobro si? Dobro si, dobro. Kasniš. Автобус от Сараси пуваше три пъти. Селска работа. Ай. Слушай, да бърка ми не е работало, ти брат ми сами е на трълото с говедата. Повелете. Що ти пиеш? Мастика. Струнче. За мен е ракия. И сокче от джус за малко. Колко бъреш? Абе, цела нойки не съм спана. Око нямам склопено. 3000 марки. Колко? 3000 марки во готово. Но no, ово е бе само 3000 марки. Што е бе много? Абе, фала. Много. И сардина за мезе. Сардините се потрошија. Уште една мастика за мене. Мастика за цона уште една. Много е цено 3000 марки. От мен имаш 2000 марки. Абе, 3000 марки да завършиме работата, айде. Слушай, ти кажа. Стоп. 2000 марки и веднъж ще завършим работа. Само да я видиш каква е, бе. Барелина не е рамна. Вита ела, зелен бор. А, убава е? Не е лоша. Абе, насликава е убава. А да я видиш на живо, уште поубава е. А? Даваш 3000? Слушай, давам 3000. Ама има еден мал проблем. Сега во мене носам 2000 марки. За другите 1000 марки ќе ме причекаш од како ќе ги продадам говедата. Велиш од говедата, а? Добро. Ќе те причек. Сега ќе ти дадам 2000 марки. А за другите од говедата. Е, убава на мајка. Еве 1000. Еве 2000. До? А за другите 1000 од стоката како што. Доб. Ќе те причекам. Да ме чекаш. Епа, ајде цоно, нека ми со среќа. Нека име. Јас си гожени братот, ти ќерката. И на стари години гожени брати. Ајде нека. Ајде. Е, сваќеме. Музика. Thank you.
Паркалон куфири. Паркарка па. Другите. Спейте. Калео и патрула? По. Еяни. Еяни посмея. Айде, айде, мапрек. Нищо да ти сториме! Панцир, ме слушаш ли? Коле, Коле, хайде бе, майке. Русинке, не те будам тебе, хайде спи ти. Спи там, чедо. Коле, хайде, разбуди се, майке. Ама, хайде, време. Коле, Коле, хайде, хайде, синко. Колко е часот? Ма не прашвай колко е часот, хайде, време.
се одмина времето. Хайде, чекай капка. Хайде, по-бързо. Хайде, време. Слушай ме сега. Ке поедеш кај панцир Натрло и ке му кажеш веднаш да дојде, разбра? Бидејќи Венда може да му ја дувне, а знаеш ти как? Хайде, по-бързо. Коле, чека ти кажам. Значи, брзо кај панцир Натрло, разбра? Хайде, брзо. Го прати кај панцир да ме каже. Знаеш дека улов и може да ни ја запали куќава? И ти личи ме, лажеш, бри, вампир, хайде, а? Да ти обясна, бе, панцир! Седи, престани! Солага сакаш да ми ги земеш маркет, а? Да ти обясна, бе, полека, бе, панцир, полека, смири се, да ти обясна. Ама да ти обясна! Престани! Ни жена за брат ми, ни марки! Кажвай! Полека, бе, панцир, смири се, да ти обяснам, смири се, полека. И самиот знаеш дека се договоривме јас и ти, така? Да. Да ми дадеш 3000 марки. А јас да ти ја дадам керка ми Венда на твојот брат за жена. Така ли беш? Ти ми даде мене 2000 марки? Ми даде. А не ли рече дека ќе ми ги додадеш другите откако ќе ги продадеш говедата? Затоа Венда побегнал. Ова е втор пат како бега. Повеќе нема да ја толерирам. Слушай. Еве ти, 300 марки. 100, 200, 300. А за другите ти ме причекаш. Кажи ми сега, каде е Венда? Види бе, панцир. Венда вели дека твојот брат е грт и грбав. Кажувај, каде е? Сега е... Хайде, сега бегай!
Mame. Сега ќе го одиграте фалцот на вашиот живот. Сега сте маж и жена. Соблечи се. Собликувај си в кревет. Тебе те зборувам. Ова е твоја жена и платена е со пари. Вечера ќе спиеш со неја. В кревет. Собликувај си ти в кревет. Собликувај си! На мажените жени, местото ми е покренивните мажи. Пушти ме бе да си одам дома. Е, не ти можеш. Овде е твојата дома. Ајде брзо в кревет. Легавај! Легавај, бе. Легавај! Легавај!
Pancir? Kaže. Abdula veše deneska tuk. I... I ukradova ovcita. Što zboruvaš, be ti? Abdula... Уште су тројца ја премина границата и ја однесу овците во Албанија. Абдула велиш? Со тројца. Станувајте! Заминуваме веднаш преку граница. За Албанија? Да, за Албанија. Тренувајте. Пушката. Немајде. Земите ма. По мене за Албанија. Ајде. Куќата на Абдула е меѓу посредните. Како глупци ги не испотепаат. Абе влакто нема да не фали.
Ovde su mesece, nema ni albanska vojska, ni policija. Ajde, pomir. Овците наши ги нема. Само говедата нивници. Само говедата? Чим ги земеме нив. Хајде. Абдула, ме слушаш ли? Че ти ја земеме стоката?
нашите сладки. Супер. Благодаря. Щадов на теб. Приятно. Što ima? Daj beba to neko para za detevo da jadi. Da ti daj gospod sreća, da ti se živi decata, da ti je živa domajkinkata. Ай, топори ти! Ай, имам пари, призно, што баваш, а ви не му да раваш ме! Твоје матке, то уште па ме пичка, горе, маймун! Како шо прав? Пишувам домашна. Ајде, бега да не ти викнам полиција. Барабо една. Полека ве. Шо полека ве? Сите станавте политичари, мајку ви вам. Дили ме окапа. Добро, не добро. Здраво. Здраво. Држи. Пак си купил сладки. Да. Сега нешто се напиеш? Не. Сакаш сокче? Не, не сакам. Јас смеам да се напијам?
Смееш ако сакаш? Сакам. Тогаш напусти. А? Молам. Еве, ти купив салфети. Браво. Така никогаш немаш. Сега. Ај на здраве. Што седна сега таму? Ручекот се олади. Чекај да допијам, бе. Джабе готвам. И онака последниве месеци досна се враќаш дома. Имам работа, фирмата мора да работи. Каква врска имаш ти со фирмата? Ти си таму обичен правник. Ако не сум јас, нема ништо од таа фирма. А, така? Па така, баш така. Добро де, добро. Што се лутиш од мене? Ајде, дојди да ручеме. Ручекот се олади. Вака така, научи да готвиш. Браво. Епа можеше да биде и по-добро. Се олади. Ти објасни дека имав работа. Браво. Цела фамилија сте вредни. А што ја мислиш цела фамилијата, објасни ми. Денес мајка ти беше кај нас на гости. И? За што разговаравте? Ти слушаш ли? Те прашав за што разговаравте? Толку многу те интересира? Да. Епа вака. Бидејќи ти тоа со години го криеше од мене, денес од мајка ти ја дозна вистината за панцир. Како тоа ја дознав. Така убаво, ја дознав. Те интересира што пишува во весникот? Mm-hmm. Пограничен инцидент предизвикан од тројица наши граѓани. Читај. Откако мајка ти ја прочита веста во весникот, ми кажа дека се срамела од твојот грбав брат. Па по излегувањето на панцир од затвор, го убедила да живеат заедно со грбавиот подалеку од очите на јавноста. Точно ли? Да. И? Што и? Што и? Што сакаш да кажеш, дека мајка ми се срамела од моите двајца браќа, од грбавиот и од тоа дека панцир бил затвор, па затоа ги испратила на село да чуваат сток, а? Па тоа значи дека и двајцата биле неспособни да живеат во нормална средина. Особено панцир, со неговото лудачко однесување. Дили, ти си психолог, не знаев дека имаш амбиции да станеш и полициски инспектор. Ајде, инспекторе, ме грете, молам, кажи ми, што уште дозна за моите двајца браќа? Што? Mm-hmm. Панцир, на твојот грбав брат, за Марки му купил некое селско курвиче. Да, и? И тоа многу често им бегало. Што сакаш? Чичко, ајде, ајде, јадеме некоја пара. Ајде, бебеге.
Што е бе, ти не се разбираш од збор? Сто пати ти кажав, доста ми од вас беш. Ајде, приши там! Мрш бе, цигани! Кој беше? Циганчиња. Бараа пари. И ти не им даден, или? Не, вечерва со нив имав ептен лошо искуство. Е, многу убаво! Беше ли го банката за кредит? Да. Бев, ама се уште се стопирани кредитите за станове. Па тоа значи дека и понатаму ќе останеме под станари. Ќе се влечкаме од стан во стан. Што да правам, бе? Не сум банкар. Ајте, молам, оставиме да се одморам. Сепак, заради тебе останавме без стан и без деца. Што скаш да кажеш? Повторно истата плоча? Секој ден истото? Заради тоа што јас сум бил коцкар, заради тоа што на стари години сум се оженил. Што сакаш, бе, објасни ми? Повторно истото, секој ден истата плоча. А ти ба мајката да ти бам. Како не ти е срам? Меѓутоа мајка ти ми кажа и нешто друго. Дека целиот имот на дедо ти си го спичкал по коцкарниците во Германија и во Франција. Цели 15 години не си излегол од нив. И со твојот гениален план за нашиот живот, се уште сме под кирија. И без деца. Ете, тоа е твојот гениален план за нашиот живот. Не е тоа мојот гениален план, тоа е вистина. Но вистина е дека и моите години одминуваат. Добро е да кажи ми, зошто последниве месеци никаде не ми изведуваш? Хм? Ниту во кино, ниту во театар. И зошто во последно време доцна се враќаш дома? Еј. Наистина не сакам да се расправам повеќе со тоа. Цел ден сум на работа и сакам да се одмора. Те молам. Мислам дека одговорот е едноставен. Наркоманов пак лоду. Ти се допаѓа? Па
Не е лош. Ти го погоди бројот? Да. Нема да го пробаш? Подоцна. Сакаш да ја пуштам серијата? Не сакам. Зошто? Па тоа е убава серија. Го опишува животот на обичниот човек. Не гледам такви серии. Добро. Жена? Авионот типот Боинг 737 на американската авиокомпанија Аляска Airlines. Од кај ти е таа фотографија? Не е важно. Те прашав од каде ти е фотографијата? А јас те прашав која е оваа жена? Ма немај да ме испрашуваш кога полициска станица. На околу 35 км северно. Моја школска другарка. Твоја школска другарка. Па јас веќе разговарав со неа по телефон. Ми ги кажа твоите планови за вашата заедничка иднина. Ми кажа и тоа дека чекате иселеничка виза за Нов Зеланд. И таму нема да те собере. И таму ќе ги редиш коцкарниците и таа ќе те остави. Дели, некој ден ќе треба јас и ти да седнеме и да поразговараме за некој работи. Зошто некој ден? Тој разговор можеме и сега да го направиме. Добро. Ако толку инсистираш. Види. Нека биде сега. Јас мислам дека најдобро ќе биде јас и ти да се разведем. Што рече? Да се разведем. Да се разведеме. Да се разведеме, а? Значи тоа курвиште, тоа распиште беше причина последниве месеци што доцна се враќаше дома, а? Марш, дјубре, едно гнасно. Дели, те молам, не навредувај. Ти се навреди, од што? Со ваков тон не сакам повеќе да разговараме. Јас веќе неколку месеци чувствував дека нешто не е во ред. Ама дека вака, како гром од ведро небо ќе ми предложиш развод, тоа од тебе навистина не го очекував. Па ти ме наведе да го кажам тоа. Кажи ми поради ова, али ме оставаш? Не. Сметам дека е најдобро јас и ти повеќе да не живееме заедно. И? Што сега? Сега. Сакаш нешто да се напиеме? И што сега? Што мислиш? Се ноѓаме на како да замисли нашата разделба? А овде имаме во кој смисол? Чекај малку. Господине, ве молам, дали можете да ни кажете што точно се случи денес околу 10 часот и 30 минути на македонско-албанската граница? Епа, вака. Мене ме викаат панцир, а тоа значи заштита. Значи јас го штитам овдешното население од албанските банди што доаѓаат во Македонија и земаат се што носат и носат со себе се таму. Инаку овде живеам, но од бандите не може да се живее тука. А дали покрај вас и вашиот брат имаш и други луѓе кои ви помогна?
Да, имаше, да. Ова се, како што можете да видите, ова е мојот брат и неговата жена. Сега ти ја набрзат пред малку, пред некој време се брат ми сожени и така завршиме работата. Навистина можам да речам дека овие бандите од Албанија доаѓаат тука, ни прават белеви се пред некој ден, нели не ги зеда овците. Мина, ама ние поедовме плекуваме и ги зедовме говедата нивни. Толку. Благодарам. Го видя твојот брат на што личи? Твоите славни браќа прават меѓународни инциденти. А панцир изигрува Кузман Капидан. 4-3! Свират дека не ја сакате музика. Што ли ова, бе? Куќа ли ова или лудница е, бе? Што прават сега, бе? Сладба ли прават ми, бе? Комшије, што ти направи? Ајде, полек. Магаре црна. Можем сама. Сигурно можеш? Дефинитивно се е мрднат. Слушај, јас вечерва не сакам да останам во овој стан со тебе. Те молам, дели, немој да комплицираш. Не, не, не. Ова најсериозно ти го зборувам. Јас вечерва со тебе не сакам да останам под ист покрив. И да знаеш, јас сега ќе си ги соберам своите работи и ќе заминам од овде. Ако не сакаш ти. Добро. Добро. Те молам, смири се. Еве, јас ќе се спакувам, јас ќе си одам. Имаш каде да појдеш? Да, имам. Кај она, нели? Да. Кај не. Кажи ми, од кога разбра за оваа работа? Од пред неколку недели. А од кого? Од мојот нов пријател. Тој ми кажа за твојата врска и ми ја донесе фотографијата. Ти имаш пријател? Љубовник, Дамјане, љубовник, а не пријател. Молам? Вечерва излегувам со него. Му ветив дека оваа вечер ќе прекинам со тебе. Дамјане! Дамјане! Брат! Збогум! Брат!
Дамјане! Брат! Брат! Бенда пак побегна. Аман бе, панцир, аман. Претеравте веќе. И со ова камионишта е овде. Што да правам, кажи? Добро, утре ќе поминам да ја донесам пари. Добро, брат. Ти како што ќе кажеш? Ние сега ќе одиме, па утре ти дојди. Аде, здраво. Здраво. Веднаш, а ти лошо ќе завршиш! Слушаш ти! Не доаѓам никогаш повеќе со такви како тебе! Thank you.
да направи мене кофето! Кове да ја уби, мајкино! Ах, направи кофе! Кове да ја Господ да те убие! Жена, бе! Моя! Ха-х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 а-